Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Играва се вика Тркала на среќата. Две тркала се. Две тркала на среќата. Ја треба да изберам тркало или? Сега ќе видиш, сега ќе видиш. Значи вака, имаме две тркала, режија, пуштај да видиме. На едното тркало имаме пејачи со кои што си соработувал, на другото имаме прашања. И ќе видиме сега, ево, врчак. Која е најлуда ситуација во која сте западнале со врчак? Леле, чекај да ми текне. Имало поише луди. Имало со врчак луди, а? Кисело. Не знам, знаеш што беше, можам да издвојам дека запознавањето беше многу смешно. Се запознавме на лизгалиште на Кале. Добро, старо старо лизгалиште на Кале во 99-та година, да. Да. CD клуб Маки. Да, не, вако, таму бев и јас тогаш бев веќе со магија, нели, ова, она, и он го донесе еден на мој другар, другар. Добро. Ова е, вика, текстописец, и он ми вика, може ли да ти понудам, вика, текстови за магија? Ја викам, може, ајде. Викам, и така се договоривме во студио да идеме. Значи, текстови да пишува. Текстови, да. И ми ги читаше текстовите. Викам, многу се добри. Ја викам, ама малце си ги пишувал онака како на тактизирање, како за рап, не за пеење. И он вика, па ја, вика, си ги пишувам како за рап. Па викам, ајде израпувај ми. И он викам, па ја никогаш не сум рапал, пробај. И слушам, викам, тој многу добар глас имаш. Ајде. Жими се, да. Сакаш да кажеш да не си бил ти, немало врчак да почне, па, може би? Он ќе почнал, ама така почнавме и така јас му покажа неколку текста и оној повторно сам. Повторно сам, чекам да се стемни. Го однесов кај Дарко Димитров и така. Му тргна кариерата. Значи, тоа е ориджинот. Тоа е оригинал. Да, покушавам да се сетам. На Кале, јас се лизгам. Покушавам да се сетам на човек. Покушавам да се сетам на човек кој не почнал кариера, а да не е Јован уклучен у македонска естрада, мислам. Одиме следно прашање. Да видиме. Тркалото вика, ја не знаев дека заедно, опа, сега кажа за врчак, видиш, интересно. А како па со Елвир, како да кажем? Еве, ајде, Елвир, кажи ти. Како сме се запознале? Да. Се сеќаваш ли? Дојде со 57-ица кај мене. Ја, кога бев четврта година, учев у ПТТ и ја од секогаш сум сакал да пеам. И, како се вика, ми рече некој дека Јован живее у Радишани. Ја живеам у Чаир и таму 57-ица, ја у 57-ица, вика, на последна, предпоследна, шта? И ја кај Јован дома и на, добар ден, добар ден, Јован. Ни те знае, ни ништо. Не, не, апсолутно, не, не. Вика, добар ден, ја викам, сакам да пеам. Не се зезам, озбилно, ја бев четврта година средно, немав 18 години. Чаирчанец бев, без И татко му, мислам, покоен, отвори, а вика, Јованче, те бара едно дете. Сака да пее. И овој доле у пижами, како се вика, што е? Викам, абе, ја да ме чуеш. Аха. И вика, ај, дојди, горе му беше, сега да не ме сфаќате погрешно, у спална му беше тоа, како се вика, сајзерот. Ајде горе. И ништо, малце тука свиравме, правевме и се здруживме, ние уствари заборавивме и пеење. Така, така, почнавме да се дружиме. Ај, дој за, не знам, неколку дена направи некоја песна, отидов таму. Долга е приказната. Долга е приказната, немаш ти толку време. Да, ама еве го, вака е запознавањето. Не, да, ова е запознавањето. Тоа е желба за успех. Фаќаш автобус, одиш и го наоѓаш тој што се. А не, ама кај сега, зошто? Па он што ќе помисли? Да. Не е само тоа. Со врски. Нема со врски, сам си ги правиш конекциите. Со 57-ица, не со врски. Шверц. Ај, и тоа шверц. Ај, режија, пуштај да видиме што ќе падне друг. Гледам таму Тајзи, Next Time, Сладкар, Па тоа викам, бе, нема, има ли некој на естрада што не почнал? Има ли работа што те нервира кај Тајзи? Па нема, Тајзи денеска го Се пред малци, бе. Ти кажам, Сити Мол денеска, бе. Со Тајзи почнавме многу пристап искрено. Дојде и сакаше да му бидам менаџер. Вика, ти си најдобар. Вика, ти работиш сега со Сладкари, со Тони, со Next Time, викам, сакам и ја. И ја му викам, Тајзи, јас сакав да се откажам од сите. Живи се, тоа беше крајот, ја кога решив дека сакам Тајзи, ја чекам и селеничка виза, друже. Ја викам, друже, стварно, али прифатив, направивме неколку песни заедно, ја правевме таа првата што му помина многу добро, регетон се викаше, со Маријана Снајковска у спотот. Ама добро, добро, во секој случај. Значи, добар дечко, нема ништо што те нервира. Па нема, да. Така? Нема, да, нема. Прифатливо. Да. Прифатливо. Ајде да видиме следно. Врти, врти, врти. Ако не би бил во музичка индустрија, што би бил, Гаже? Веројатно Слаткар. Ресторан, нели? Како што е сега. Сега би си бил и општо. Да. Ова беше лесно прашање, така падна тркалата, што да правиме. Падна тркалата. Ајде уште едно и да затвараме. Ајде. Може чејџилница. Не паднаа сите, ама добро, некој не падна. Кој од светската сцена најмногу те потсетува на Next Time? Па немало, така беа уникатни тоа на времето кога се појавија со косите и со од светската сцена. Ако се рачуна Југославија за светска сцена, светско име имаат. Така е, така е. Така е. Нема што да копираме, така. Готово, се прифаќа, одиме понатаму, гаси тркалото, готово. Да го изгасиме тркалото. Да.